птица. Пред нозете ми падна ранета птица. Погледнав кон неа. Не сакаше да лета. Смрдеше, се гегаше. „Летај!“ реков, фрлајќи грст воздух кон неа. Ме погледна со левото око. Само тоа и беше живо. Се свртив кон дамна изминатата ноќ. Се обидов да пеам како неа, да летам како јас таа да бев. И речиси магла се дигна од мракот. Од недопирлива раздалечина ми капна солза од зборот што не го изговорив, а требаше нејзе да ѝ го кажам. Часовниците се враќаа, препирајќи се на времето. Темнината иташе кон светлината. Се сретнаа на врвот од вистината. Ми стана јасно дека ниедна птица не престанува да пее. И тогаш, кога таа не лета, и тогаш, кога во клунот ѝ чучи најтажната песна. И ако ме прашаат, веригла ли високо над нас таа невидлива статуа, ќе им речам: не, исчезна сирота. Сурово цркна и последната надеж, а премногу верував во неа. Ако нека, лососот мирно ќе патува. Си приспомнувам дека паѓав, ама брзо се исправив. И сѐ уште можам да летам, иако сум бескрилна. Мракот е само црна прашина. Сонцето е столб на виделината. Нека се ослушуваат и извикуваат со својата доблест, а ние да сонуваме за тие што се сплотиле со иднината.